Само 2700 евра. Толку ја дела 14-годишната Ирина Јовановска од Прилеп од нејзиниот сон за настап на меѓународни натпревари и учество на Олимпијадата во Токио во 2020. Јовановска четири години поред е државен првак на Македонија во стрелаштво, дисциплина на 10 метри со воздушна пушка. Но бидејќи нема соодветна пушка за настап на меѓународни натпревари, од кои најевтината чини само 2700 евра, таа не е во можност да го надградува својот талент. Оваа пушка ми е потребна за да излезам надвор од државава, за да можам да се занимавам пошироко, затоа што оваа пушка сега што ја држам ми е само за во државава и се занимавам со национална програма. А тоа ќе ми треба за меѓународна програма и за да можам да заминам, се надевам, на Олимпијада. Со стрелаштво се занимава седум години. Денес е вистински професионалец, за жал на кого државата не му овозможува никакви услови. И можам да се пофалам дека сум најдобра во женска конкуренција, нормално, а има натпревари кога сум подобра и во машка конкуренција и во женска конкуренција, младинци и пионери. Наместо да се гордеат со неа, државните институции воопшто не сакаат да ѝ помогнат на Јовановска, таа да стане најмладата македонска репрезентативка во стрелаштво. Ниту денар нема добиено и од општина Прилеп, каде се обраќале веќе две години, а последен пат лани во ноември. Воопшто не сакала да ѝ помогне и ниту една фирма од Прилеп. Од Агенција за млади и спорт од лани Ирина веќе прима стипендија, која изнесува околу 60 евра, и кажаа дека поддршката нивна е таа. Па се надевам дека ќе дојде денот кога и Ирина како стрелец најдобар во републикава ќе биде поддржана од својот град. Освен пушка, потребна е и друга специјална опрема за овој спорт, која Јовановски со тешкотии ја набавуваат бидејќи немаат средства. Еве горниот дел од опремата е веќе на неа. Сега е порачката за панталони, а бидејќи не сме во можност комплет и наеднаш, етапно ја опремуваме. Јовановски се надева дека овој апел ќе стигне до некоја државна институција, бидејќи токму ваквите банални проблеми, кои како општество ги имаме со години и кои може да се решат со само 2700 евра, се најчестиот мотив голем број млади да се иселуваат од Македонија.